Добар ден, ученици! Денес ќе имаме една нова лекција. Учиме за десетка и за единица. Ова се адаптирани содржини по математика. Лекцијата за вас ја подготви наставничката Милица Серафимовска. Што научивме до сега? До сега ги научивме броевите до 10. На ред е сега да научиме поим за единица и поим за десетка. Колку коцки гледаш? Една коцка. Една коцка или една единица можеме да ја поврземе со цифрата 1. Забележуваш сега пак коцки. Истите можеме да ги воочиме одвоено, како две единици или како количество поврзано со цифрата 2. Три единици, една, две, три единици. Или три коцки и количеството на овие три коцки го поврзуваме со симболот 3, односно цифрата 3. Четири коцки, една, две, три, четири. Или четири единици. Пет коцки, пет единици. Една, две, три, четири, пет единици. Пет единици или пет коцки. Шест коцки, шест единици. Една, две, три, четири, пет, шест. Седум коцки, седум единици. Една, две, три, четири, пет, шест, седум. Значи, седум коцки или седум единици го поврзуваме со бројот 7, односно цифрата 7. Осум коцки, осум единици. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Девет коцки или девет единици. Една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет. Девет коцки, девет единици. Понатака. 10 коцки, 10 единици или една десетка. Коцките ги споивме во една целина и 10 единици е еднакво на една целина, односно една десетка. Една десетка се поврзува со бројот 10. Една десетка се поврзува со бројот 10. Сите единици се пишуваат со една цифра. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет. Една десетка или број 10 се пишува со две цифри, цифра 1 и цифра 0. Значи, бројот 10 се пишува со две цифри, тоа е цифрата 0 и цифрата 1. Еве сега неколку задачи. Колку единици има? Ги броиме единиците и во левиот горен агол има четири единици, потоа три единици, шест единици, пет единици, една единица и осум единици. А колку десетки има? Една десетка, две десетки, три десетки. А дали знаеш колку десетки единици има? Кој е овој број? Тука имаме една десетка и една единица. Една десетка и една единица го сочинува бројот 11. Можеш и ти да формираш десетки. Потребни ти се стапчиња или боички и ластичиња. Изброј 10 боички и врзи ги со ластиче. Така ќе добиеш една десетка. Можеш да групираш и други предмети, како топчиња, да нанижеш по 10, стапчиња, морковчиња и така натака. И со коцки можеш да играш и да учиш. Само напиши картончиња со задачи. На пример, две единици, пет единици, една десетка, три десетки, две десетки и пет единици. Верувај, ќе ти биде интересно. Ти благодарам што следиш и вредно учиш. До гледање!